Почитувани гледачи, добро вечер. Ова е програмата на Канал ВИС, емисијата Во очи во очи или визави на програмата на Канал ВИС. Во наредниве минути, наш и ваш гостин е пратеникот од ВМРО ДПМНЕ, Дајанчо Евтимов. Евтимов, благодарам на поканата, односно на вашето гостување во емисијата Очи во очи на програмата на Канал ВИС, каде ќе можеме да разговараме за она што е актуелно во моментот во парламентот и актуелната политичка ситуација во нашата земја. Добро вечер, ви благодарам на поканата и се надевам ќе имаме плодна дискусија. Така е. Почитувани гледачи, во наредниве минути ќе анализираме, односно ќе дадеме едно видување од аспект на опозиционата ВМРО ДПМНЕ за актуелната политичка сцена и она што се работи во парламентот, а секако и она што можеби како граѓани не интересира и носењето на буџетската рамка или буџетот за идната 2022 година, од кој што треба да произлегуваат и сите развојни проекти или програми кои што би требало да бидат во интерес на граѓаните. Пратениче, актуелна беше политичката сцена и се уште е актуелна, имајќи во предвид дека се спрема ново парламентарно мнозинство. Но некако парламентот мислам дека памна во сенка на оние меѓупартиски договори кои ќе го добие парламентарното мнозинство. На самиот почеток, може да дадете како пратеник оценка за работата на парламентот или пак дефинитивно парламентот закочи пред извршната власт или пак она битка меѓу партиите за обезбедување на власт, односно парламентарно мнозинство? Така. Конечно дојде време кога на граѓаните можеме да им кажеме дека и покрај економската, здравствената, политичката и енергетската криза има луѓе кои што можат да застанат и да ги решат сите овие проблеми и предизвици. Односно, дека во моментот може да ја извадат Република Македонија и граѓаните од еден обществен и морален пат. Јас сум легалист и со тоа сакам да ви потенцирам дека секогаш застапувам решавање на проблемите и предизвиците кои стојат пред нас институционално, односно во институциите. За жал, може би и за среќа, во моментот сите овие политички договори се случуваат надвор од парламентот. Меѓутоа, за жал кажувам, бидејќи како легалист сакаме овие работи да бидат вклопени во институциите каде што ќе имаме мокни институции. Но ние како опозиција, како ВМРО ДПМНЕ, секогаш ги застапуваме овој став дека во институциите внатре треба да разговараме, треба да се видат капацитетите со кои располагаме за надминување на сите предизвици. Меѓутоа, за жал, на актуелната власт и на владеачкото мнозинство, ова ситуација не им одговара и затоа, бидејќи тие се носители на извршната власт, во моментот имаме слаби институции, а мокни поединци. Тоа значи дека поедини луѓе ги контролираат сите институции. Ова се случува токму и со собранието. Во секоја нормална демократија, каде што влада е правото, каде што влада е демократијата, извршната власт е она која што е контролирана од законодавната власт, бидејќи законодавната власт е над извршната власт, ако гледаме според Уставот. Меѓутоа, во Република Македонија, во дадената ситуација, извршната власт е таа која ја контролира токму законодавната власт. Зошто? Бидејќи надвор од оваа институција, која е важна институција, знаеме законодавниот дом, се случуваат сите овие договарања, преговарања и надмудрувања кои што на политичката сцена ги гледаме. Затоа се девалвира функцијата на собранието, а со тоа не може да дојде до израз волјата на граѓаните, бидејќи ние сме народни представници и сме гласот на народот. Со ваквите задкулисни игри на актуелната власт и заобиколување на институциите се доведува во ситуација каде што не можат да се решат проблемите и не можат предизвиците да ги решаваме со темпо кое што го посакуваме. Меѓутоа, реков, може би за среќа, бидејќи доколку одредени ситуации и предизвици би дошле во собранието предходно, ако не се искоординирани, сметам дека ќе се продолжише кризата и многу потешко ќе се надминуваат одредени ситуации. Чувствувате ли дека некако е занемарена институцијата пратеник? Нели пратениците се израз на волјата на граѓаните и тие треба да ги застапуваат нивните интереси во парламентот? Вака сега испаѓа дека партиите играат друга улога, а некако се запоставени пратениците. Ова што ми го кажувате, бидејќи се заобиколува домот на демократијата, односно законодавниот дом. Така. Токму тоа ви го потенцирав и јас. Овие задкулисни игри кои што се случуваат надвор од институцијата и слепата послушност на актуелното мнозинство
начело со СДС Мајдуи, власта која ја контролира извршната власт во моментот и се мнозинство во парламентот, односно БЕА, се во функција на тоа да се девалвира функцијата и на собранието, а секако и на претениците, бидејќи не доаѓа до израз волјата на граѓаните преку народните избраници и преку претениците. Истите се слепи послушници на извршната власт. Сето ова ќе го видиме и со самото носење на буџетот, на законите, на предлогот на законите, бидејќи најголем број од предлог на законите кои што доаѓаат, а ги бранат актуелното мнозинство, се токму подносители владата на Република Македонија и извршната власт. Додека другиот дел кој што се поднесуваат се претежно од опозициони пратеници, бидејќи ние сме тие кои што сме коректив на нивните случувања, односно на нивните действувања, но тие се слепи послушници на извршната власт. Добро, Евтимов, но сепак ако ги прашаат да СДС, само тие ќе кажат дека нив им е потребно едно стабилно парламентарно мнозинство, можеби тие договори, преговори досега кои што се воде и влегувањето сега на алтернатива во власта е во функција и во развојот оној евроатлантски развој на нашава земја. Сега дефинитивно 64 пратеника, барем така велат од власта, кимат стабилно парламентарно мнозинство. Имате ли став? Верувате ли во тоа дека ќе биде стабилно парламентарното мнозинство со оглед дека алтернатива беше со вас, но сега еве сврте грб, односно преиде на страната кај ДУИ и кај СДСМ? Според вас ќе функционира ли сега тоа парламентарно и дали ќе биде стабилно мнозинството? Видете. И стабилно да се носат одлуките и да бидат во функција на што се избрани од страна на граѓаните. Ние очекувавме дека алтернатива ќе бидат токму коректорот на погубните политики на актуелната власт, на корупцијата, на сите скандали кои што ја следат актуелната власт. Меѓутоа, со влегување во влада на алтернатива, всушност се докажа и се виде дека токму во Република Македонија имаме неконвенционални начини на пристапување. Ако зборуваме за ситуацијата која што се случи пред само неколку недели, кога на локалните избори Зоран Заев и СДСМ беа делегитимирани, Зоран Заев поднесе оставка, со тоа опозицијата пристапи кон формирање на ново парламентарно мнозинство со разговори со политичките партии и парламентарните групи, а не со крадење на поедини поединци како пратеници, бидејќи се разговараше со политички партии и пратенички групи. Но сите сме сведоци дека преку ноќ за неколку дена или да не речам за неколку часови, мислењата на оние кои што беа иницијатори за пат на оваа влада поради нивната на несериозност, нивното незнаење, корумпираноста за пат на истата влада, истите го сменија мислењето и пресметаа и се уверија дека истата ќе биде проевропски реформски ориентирана и дека има иднина со оваа влада. Овие се методи кои што ги видовме со исчезнување на пратеник и сите други методи кои што се користат единствено во тотални режими каде што имаме диктатури, режими. Затоа всушност сме и декларирани како хибриден режим и сме на 111-то место според Transparency International по корупција. Ова се сето, сите овие показатели се всушност механизмите и начините на кои што актуелната власт и мнозинството ги применуваат спрема секој поеден пратеник, спрема кој сметаат дека е подложен на било какви притисоци. Меѓутоа, да, секое влегување во актуелното мнозинство, конкретно и на алтернатива и на било кој друг политички субјект, сметаме дека е неоправдано и политички неиздржан потек. Зошто? Бидејќи граѓаните непосредно на локалните избори ја делегитимира СДСМ и им рекоа дека е време истите да се заминат од политичката сцена. Да, Евтимов, но она што е интересно и што боди во очи е тоа што Алтернатива заедно со ВМРО-ДПМН има една коалиција за локалните избори, односно ги подржувате. Како сега тоа ќе функционира? Алтернатива оди на централно ниво со СДСМ и нели сега тие велат дека ќе има стабилно парламентарно мнозинство. Верувате ли во тоа дека ќе биде навистина стабилно или пак после сето она што ни го кажавте дека можна е Алтернатива да игра топло дано? Токму ова ви го кажував. И до сега актуелната власт тврдеше дека има стабилно парламентарно мнозинство, а во многу наврати
конкретно во многу клучни моменти увидовме дека истите немаат стабилно мнозинство. Односно, дека се калкулира со бројките и дека воопшто не можат да донесат било каква реформа и било какви одлуки во интерес на граѓаните. Меѓутоа, ние сме овде, ги носиме одлуките кои што се важни и се курцијални за функционалност на системот, се со цел да можат граѓаните да ги почувствуваат бенефитите од работата на претениците и на собранието, бидејќи ние треба да бидеме во функција токму на нив. И од овде сметам дека исто така, и со овие најавувани 64 пратеници, мнозинството нема да биде стабилно и не очекуваме никаков позитивен ефект и работа во однос на тоа дека нешто ќе се промени од теркот кој што го има фатено, односно единствено корупција и скандали кои што ги следат во изминатиот период, како што потенцирав, ова го нотираат клучни меѓународни организации. Не го нотира ова ВМРО-ДПМНЕ. Ова го нотираат клучни меѓународни организации како Transparency International, како што рековме, на 111-то место и хибриден режим, секако и State Department-от, кој што ги опоменува и директно ги насочува дека има корупција во високите ешелони на власт. Може ли 2022 година да имаме повторно парламентарни избори? Според нашите анализи, ние очекуваме дека ќе има и единствено излез од оваа политичка криза се брзи предвремени парламентарни избори. Добро, ќе видиме колку е стабилно тоа парламентарно мнозинство, кога нели треба она што пред вас е како предизвик е буџетот за 2022 година. Мислам дека е по комисиски веќе помина. Само еден кус осврт Евтимов, каков ќе биде овој буџет? Комисиската расправа по однос на буџетот заврши. Меѓутоа, најавуваниот буџет како развојен е далеку од развојен. Символиката која што ги следи токму актуелното мнозинство и СДСМ и ДУЕ е секоја година и имаме историски најголем буџет. И во ова година предлог на буџетот за 2022 е токму така најавен, односно тежи околу 4,4 милиарди евра и е историски најголем буџет во Република Македонија. Со тоа што алокацијата на средствата кои што се планирани таму се единствено во ставките каде што може во четири очи да се склучуваат договори и каде што нема строга контрола на средствата. Тоа го потенцираме бидејќи станува збор за испумпување на буџетски пари. Односно, како што кажав, корупцијата и криминалот им е вградено длабоко во високите владени структури. Затоа и овој буџет, иако тие проекциите кои што ги даваат во предлог на буџетот, дека реалниот раст на бруто домашниот производ ќе биде некаде околу 4,6. Никогаш во владењето на СДСМ во овие изминати години бруто домашниот производ не надминал 4%. Затоа нема да го надмине овој процент ниту ова година. Ова не само што ние го констатираме, го констатира и Светска банка, која што предвидува бруто домашен производ околу 3,7%. Друг показател, индикатор за самиот буџет е и стапката на инфлација. Тие ја проектираат на 2,4. А во извештајот на Народна банка, истите сами си нотираат дека имаме 3,1% инфлација, што во реални услови, знаејќи ја инфлаторната спирала која што ја зафати Република Македонија, сме далеку од овие бројки. Основните продукти кои што ги набавуваат граѓаните, некаде имаме инфлација и повеќе од 40, 50 и 60% зголебување. Со надополнување на овој ланец, сите други продукти ќе се покачат цените и затоа имаме една спирала на инфлаторна покачување и ова проектирана бројка е далеку од реалноста. Во буџетот исто така имаат предвидено околу 33 милиарди 529 милиони денари дефицит. Дефицитот сметаме дека ќе биде многу поголем, бидејќи оние приходи кои што им се планирани за прибирање немаат здрава основа од каде да се приберат. Ова се гледа и од извршувањето на буџетот од минатата година, затоа немаме оптимистички гледања дека истите ова ќе го задржат. И уште еднаш, еден загрижувачки елемент кој што ни стои, а секако не го почитува актуелната власт и парламентарното мнозинство, а сме кандидат за членство во Европската Унија, се токму мастричките критериуми, каде што на земите членки и на кандидатите е препорачено да јавниот долг не ја надмине психолошката граница од 60%. Кај нас, самиот подносител на буџетот, предлагач од владата, предвидува дека ќе биде 63,9. Меѓутоа, со функционалната
анализа која што имаме и фискалната стратегија веќе е предвидено некаде над 65,9%. Она што го кажувате дека едноставно бројките и она што го спомнавте, забележувам дека овие 4,4 милијарди евра нема да бидат во наменети во развојна компонента или да биде развен буџетот. Почитувани гледачи, вие следите емисијата Визави на програмата на Канал Виз, каде што наш и ваш гостин е пратеникот Дајанчо Евтимов од редовите на ВМРО ДПМН, пратеник кој што е избран на последните парламентарни избори од четвртата изборна единица, каде што секако е и Струмичкиот регион или пак граѓаните од југоистокот. Е сега, господине Евтимов, при таа, во постапката на носењето преку комисиите, нели, на буџетот, предпоставам дека имате вие неприкосновено право да понесувате амандмани, да давате предлози, да насочувате средства или пак планирате средства за потребите на овој регион. Дали како пратеник од редовите на ВМРО ДПМН предложивте амандмани низ комисиските расправи или пак тоа ќе го правите на пленарна седница? Точно, една од функциите на пратеник и правото кое што го имаме да поднесуваме амандмани, го искористуваме максимално, бидејќи на буџетот во 2021 година и на сите ребаланси на буџети ги сумираме основните потреби и неопходните потреби кои што се на граѓаните во директни средби со нив. И разговори ги нотираме, ги сублимираме и ги преточуваме во амандмани. Амандманите одат на амандманска расправа во Комисијата за буџет и финансирање, со тоа што се разгледуваат и дополнително се утврдува дали истот има потреба или нема. За жал, најголем дел од истите амандмани, да не речам и целосно, од страна на актуелната власт и од Министерството, се отфрлени амблок како непотребни, што ги демантира уште во првите потези на нивното действување. Ова го црпиме и поднесуваме амандмани, бидејќи сметаме дека има доволно средства за имплементација на овие проекти, кои што се од суштинско значење за живеењето на граѓаните. Зошто? Бидејќи од најголемите експерти кои што ја следат ова проблематика, ви потенцираат и ни потенцираат дека во ставките каде што имаме најголема можност за коруптивни скандали, коруптивно однесување, имаме алуцирано најголеми средства. Токму во ставките стоки и услуги и субвенции и трансфери имаме преку 1 милијарда и 250 милиони евра. Ова се средства кои што се алуцирани во овие ставки, каде што немаме контрола каде истите ќе завршат и колку од овие ќе бидат имплементирани во конкретни проекти за доброто на граѓаните. Меѓутоа, од овде црпаме уште една бројка, односно, како што ви потенцирав и предходно. Спремноста на институциите и на извршната власт е многу ниско за да можат да ги реализираат овие проекти. Тие единствено ги нотираат само на хартија, а реализацијата е далеку од она што ја предвидуваат. Конкретно во буџетот во 2021 година за капитални расходи до третиот квартал имат реализација само 44,8%. Знаејќи дека четвртиот квартал е зимски период, дождови, помал ден, не се работи, не може овој процент драстично да порасне. Значи, немаме спремност на институциите и капацитетите да ги реализираат овие средства, односно овие предвидени приходи, во однос на расходната ставка и затоа ние како пратеници предлагаме амандмани за алуцирање на одредени средства од овие ставки непродуктивни, повторувам, од околу 1 милијарда 250 милиони во конкретни проекти и амандмани, токму во југоисточниот регион. Да, тоа ми беше, ќе може да е конкретно зашто се боревте таму во парламентот и преку овие комисиски расправи. Што конкретно предложивте да не одат тие средства таму стоки и услуги кај што се сомневате дека можно е за коруптивно однесување? Зашто конкретно побаравте делот овие средства да се пренасочат за проекти во Југоисток? Имате ли конкретно да ни соопштите и дали тие се одбиени, прифатени и ако се одбиени, зошто? Така, значи, конкретни амандмани поднесовме со конкретни предвидени проекти. Така, еве, ќе ви напоменам еден од нив, конкретно амандман за отпочнување за во висина од 200 милиони денари за почеток на прва фаза за изградба на експресен пат од Струмица до граничен премен Ново село. И ќе ви кажам зошто. Ова го извлековме од средбите со граѓани, изнајќи ја целокупната состојба со која што се соочуваат овие граѓани низ кој што минува овој пат. Зошто? Бидејќи самото јавно предпријатие излезе со
конкретни анализи дека околу 12.000 возила дневно поминуваат на делницата од Струмица до Давиле. Исто така се наоѓа меѓу првите 10 најфреквентни делници во Република Македонија, а истиот го знаеме во каква состојба е. Токму заради овие показатели го поднесовме овој амандман и дополнително ова беше и предизборно ветување на СДСМ и на актуелната власт, која што знаеме дека го носи петиот буџет, а всушност не имплементира ништо од она што го вети. Ова беше предизборно ветување уште во 2016 година, но не пристапуваат кон негова реализација. Го поднесовме од страна на министерот, беше одбиен бидејќи немало потреба во моментот, ќе се изготвувале некои си документации, затоа амблок од страна на парламентарното мнозинство, тоа што ви го кажав и предходно, кога министерот ќе одбие одреден амандман дека нема потреба, пратениците од актуелното мнозинство гласаат против донесување, односно против усвојување ваков амандман. Ова е спрегата помеѓу извршната власт и актуелното мнозинство. Значи, овој амандман конкретно е отфрлен и не е прифатен од страна на актуелната власт и владата. Да, ома, за овој патен праве се мислите Струмица, граничен премик, ќе кажат дека го рехабилитиравме, односно дека изминатиот период низ годините постојано се реконструираше, се гребеше оној асфалт. Мислите експресен пат, нова делница или изработка на проектна документација? Да, значи отпочнување на прва фаза. Затоа ние не сме внатре во институциите и затоа отпочнување на прва фаза на изградба на експресниот пат. Затоа потенцираме дека ни се потребни во моментот 200 милиони денари. Изградбата ќе чини многу повеќе, но овие се проекти кои што треба долгорочно и во развојни програми да се планираат. Друго, да, кој што го планиравме, односно кое што повторно ќе кажам, директно од граѓаните произлегува, оние основни услови за живење кои што ги имаме по нашите населени места. Односно, во однос на изградба на канализациони мрежи за одведување на отпадните води. Знаеме дека најголем број од граѓаните и нашите населени места се соочуваат токму со овие проблеми, со изградба на вакви одводни канализациони системи. Поднесовме амандман, токму и овде побаравме 100 милиони денари за отпочнување и довршување на одредени канализациони системи. Може да прецизирате што... за каде? Конкретно имаме за изградба на канализациона мрежа во населените места Мокриево, Самоилово, Старо Конјарево, Смоларин, Мокрино, Борисово во општина Новосело, до изградба на секундарна канализациона мрежа во населените места Ангелци, Градашорци, Василево и Пиперево. Таму знаеме, во општина Василево? Да, таму знаеме дека имаме главниот колектор е изграден. Сега останува дополнително само секундарната мрежа да се доизгради во делот каде што не е изградена. Предложено е, побарани се овие средства, затоа ги потенцирав овде. Исто така и во општина Босилово. Имаме поднесено за отпочнување на прва фаза за изградба на фекална канализација во населеното место Босилово. И тоа овие... е одбиено од страна на парламент. Да. Обяснување имаше ли зошто, например, бидејќи и од овде и од овие региони имаме пратеници кои што, мислам, се... Одбиено е со тоа дека нема потреба за изградба во моментот, бидејќи има предвидено одредени средства каде што локалната самоуправа требало да се аплицира и да се обезбедат средства во однос на изградба на овие проекти. Значи, сите овие проекти се одбиени. Исто така, друг амандман кој што го поднесовме е во односи на изградба на водоводни системи за питка вода за пиење. Во одредени населени места сите сме свесни дека имаме стари водоводи кои што се дотраени и за кои што им е потребна или рехабилитација, или отпочнување на нови системи. Така да во повеќе населени места, како што е и Ловица во Босилово, во Банско, во Дражево, во Борисово, во Ново Конјарево, во Иловица, во Штука, во Дрвош, во Гечерлија, значи имаме повеќе населени места каде што предвидуваме да се обезбедат средства за да можеме да се отпочне со изградба на овие проекти. Потенцирам, овие се долгорочни проекти за кои што треба да се предвидат средства онаму каде што е отпочнато да се доврши, а каде што не е отпочнато да се отпочне постапката за можење да се надминат овие проблеми. Изработка на проекти и така техничка документација, да, на тоа се мисли во да прва фаза каде што не е почнато. Други амандмани кои што сметате дека се од курцијално значење или сте ги детектирали, нотирали од граѓаните, а не помина како ваши предлози? Така,
Конкретно имаме поединичен амандман конкретно и за населеното место Дрвош, каде што требаше да се изгради потисен цевковод, каде што внимавајте за 600, за 264.000 денари стануваше збор, истиот е пак акламативно отфрлен, дека немало потреба. Потоа, во однос на одведување на оние атмосферски води, отворени канали, во повеќе населени места, како се предвидени пари кои што ги побаравме да се алоцираат, како што е за одводен канал на атмосферска вода на улица Младинска, уредување и бетонирање на канал во населено место Дабиле, изградба на одводен ободен канал во населено место Куклиш. Сето ова се одбиени амандмани на кои што потенциравме дека се необходни за зачувување на семејствата, на домакинствата, да не им се нанесуваат одредени штети и секако да можат порелаксирано сите граѓани да живеат. Конкретно имаме поднесено и амандман во однос на опремување на општата болница во Струмица. Бидејќи Струмица е еден регион каде што гравитираат многу населени места, многу градови кои што се во близина и општата болница во Струмица е еден центар на овие збиднувања и случувања. Покрива еден огромен регион, а сепак кубури со апаратура за кое што нашите граѓани секојдневно се приморани да патуваат дали во Штип или во Скопје за одредени диагнози кои што треба да се диагностицираат и испитување. Затоа, повеќекратно на секој ребаланс и на секое носење на буџетот поднесуваме вакви амандмани за да можеме да ја олесниме диагностицирањето и пристапот на граѓаните до овие здравствени услуги, бидејќи сите плаќаме здравствено осигурување и ни се необходни вакви здравствени услуги. Конкретно се предвидени 400 милиони денари за набавка на апарати за општата болница во Струмица, за да можат одредени диагнози да бидат диагностицирани овде, да се заштеди и време и средства на граѓаните и секако малтретирање, а секој спасен човечки живот нема цена и затоа сметаме дека овие средства се необходни и треба да бидат прифатени. Токму ваква беше ситуацијата и во минатиот буџет кога поднесовме амандман за набавка на амбулантни возила, каде што од страна на министерот бевме одбиени дека нема потреба, ситуацијата е розева, се е супер. Меѓутоа, на самата расправа на собраниската седница, во дадениот момент се појави повик од страна на тогашниот директор дека се необходни овие вакви амбулантни возила. Па потоа требаше да се байпасира со донации, наместо државата да излезе во пресред и да ги набави овие амбулантни возила, кои што ќе потенцирам за буџетот на Република Македонија не представуваат некоја ставка која што може да го загрози функционирањето на буџетот. Евтимов, би сакал, кога веќе спомна делот амандманите кои што се ви интерес на граѓаните овде од Струмичкиот регион, имам две прашања овде. Дали воопшто некои амандмани помина, кои што сте ги предложили вие како опозиција, а детектирани и нотирани од граѓаните, тоа ми е првото прашање. И дали можете она што сега предмалку ги спомнавте при она пленарна седница или, ајде да се изразам подобро за граѓаните, во собранието кога ќе се расправа за буџетот, да предложите нешто? Или тогаш се расправа по она сугестија од комисиите кои што доаѓат? Така. Значи, амандманите се разгледуваат и се усвојуваат на комисиската расправа. Истиот дополнет предлог на буџет со усвоените амандмани се доставува назад во влада. Добро. Да го имплементира сето оно што е забележено и повторно истиот се враќа, доаѓа на пленарна седница. Дали тоа значи, имате право? Не, значи тоа значи дека министерот акламативно ги отфрли овие амандмани со образложение дека нема потреба. Меѓутоа, оно што ме прашавте, дали одреден амандман имаме прифатено? Ќе ви потенцирам дека она дека амандманите се поднесени од страна на опозицијата е некако прифатено како да мора да бидат одбиени. Со таа цел, истиот министер, кој што потенцирам, ниту беше доволно запознат во отсутство на актуелен министер за земјоделство, шумарство и водостопанство, истиот немал доволно информации во однос на еден амандман кој што го поднесовме од страна на неколку пратеници кои што сме членови во комисијата за земјоделство, шумарство и водостопанство, јас како подпредседател на оваа комисија во собранието исто така сум подносител на амандман со кој што се предлагат да се одвојат 600 милиони денари за интервентен фонд во земјоделието. На овој амандман првично самиот министер го отфрли, меѓутоа во текот на расправата по долги дискусии, по долги образлагања, по долги да не речам натегања,
долгометражни елаборирања на потребите со конкретни анализи дека има потреба да се скратат сите бюрократски постапки кои што истите овие средства се предвидуваат секогаш со адхок решенија. Сега ние побаравме овој интервентен фонд да се формира и со тоа да може да бидат олеснети оние бюрократски процедури во моменти кога имаме нарушување на пазарната со производната цена на одредени производи кај земјоделците, со што доведува до сигурност кај самите земјоделци и институциите кои што се надлежни за оваа проблематика се должни да интервенираат во моменти кога имаме нарушување на оваа пазарна вредност, односно на пазарната со производната цена. На ова елаборирање, на овие дискусии се најде за сходно да се видоизмени овој амандман, повторно потенцирам, за да не биде дека е предложен од страна на опозицијата, меѓутоа да биде видоизменет, односно да биде прифатен од целата комисија. Со тоа што средствата кои што беа прифатени, беа намалени, односно беа прифатени само 250 милиони денари, односно наместо околу 10 милиони евра, се прифатија околу 4 милиони евра, но на крајот се усвои амандманот и ова е еден од амандманите каде што се усвои, истиот ќе биде инкорпориран во дополнетиот предлог на буџет и овој фонд ќе биде формиран од страна согласно Законот за земјоделство и рурален развој и надлежните институции треба да ја следат неговата примена и секако да донесат одредени конкретни регулативи кои што се потребни за имплементирање на ваквата мерка, што е секако олеснување за самите земјоделци, оние кои што ја произведуваат храната, за нивна сигурност и за нивна добробит. Само овој амандман помина или има и други амандмани од страна на опозицијата? Многу ретко некој амандман помина, но од оние кои што јас бев предлагач, е овој еден од тие кои што го предложивме, а секако, после тоа, повторно ви потенцирам, опозицијата некако сакаше да ја дефокусира јавноста дека тие, како видоизменет, сакат да го приложат, односно да го предложат, дека тие се подносители, ова им го потенциравме и повеќе кратно и од овде кажувам, ние сме тие кои што поднесуваме, да се прифати, а имплементацијата е на извршната власт. Политичките поени, ако сакаат, тие ќе ги собираат. Да, тие се носители на извршната власт во моментот и тие треба да ги имплементираат. Затоа треба да се надминат ваквите ситуации и слепата послушност на претениците од страна на... Но во секој случај, ова е во интерес на земјоделците, вака овој интервентен фонд, независно од, мислам, да не навлегуваме која партиска припадност, бидејќи кога има дисбаланс на пазарот, сите страдат. Евтимов, доаѓате од редовите на ВМРО-ДПМН, на последните локални избори добивте 6 од 10 општини од југоистокот. Пред малку по овие амандмани што сте ги предложиле, забележав дека освен Струмица форсирате и овде и населени места од Струмичкиот регион. Во расправата и во она комисиска или објаснувањето кое што власта ви го обдавала дека треба локалните самоуправи да се погрижат барем колку што разбрав. Е сега добивте 6 општини од југоистокот, ќе успеат ли без подршка? Еве вие сте претпоставам од иста партија сте се обидувале да насочите средства во тие средини како подршка од државата. Е сега и тие има своји изборни програми, ќе успеат ли без таа централна подршка да ги реализираат сите тие проекти кои што ги ветија пред граѓаните? Мислам се совпаѓаат едно 3 години или 2,5-3 години. Само да ве коригирам, не дека овие градоначалници се од нашите редови и затоа сме ги застапувале овие проекти и сме поднесувале амандмани, имаме конкретно амандмани за поднесено и за општина Струмица, значи каде што спомнавте и во минатите буџети поднесувавме амандмани, градоначалниците не беа од нашите редови. Сакам да потенцирам дека ние во името на граѓаните ги поднесуваме овие амандмани без разлика на политичката припадност на градоначалниците. Меѓутоа, во дадениот момент, во однос на она дека градоначалниците се од политичка партија во опозиција на централна власт, односно од ВМРО-ДПМН, а централната власт е на СДСМ, да, сите овие градоначалници кои што излегле со програма и застанале, го дале својот збор за до ова програма, сметам дека ќе ја исполнат. Меѓутоа, очекувам дека, верувам дека ќе има одредени кратења од страна на централната власт,
Ова го докажаа, впрочем, и со самите овие амандмански расправи, одредени проекти кои што не сакаа да ги усвојат, а ова е во интерес на граѓаните. Нема потреба од вакви кратења, а затоа сметам дека ќе најдат на одредени, намалувања, кратења. Меѓутоа, сепак, има одредени ставки, каде што се законска основа, кои што се должни од страна на централниот буџет и од страна на централните институции да бидат трансферирани до локалните самоуправи. Да, се а со тоа, со домакинско работење, и со визија за самите општини, сметам дека штом го дали својот збор за тоа, стојат за сите овие проекти и истите во догледен период ќе ги имплементираат. Да, господин Ефтимов, изградба на канализација знаеме колку чини и познавајќи ги буџетите на локалните самоуправи пред со руралните средини дека тешко можат да го реализираат без таа поддршка од централната власт, со оглед дека тоа се огромни средства за реализација на една канализациона мрежа, а не пак за повеќе населени места. Од тој аспект ми беше и прашањето, бидејќи свесни сме колкав е фискалниот капацитет. Да, точно е дека по основ на законот тие ќе добиваат средства, но ако евентално имаат проекти, а не од Министерство за транспорт и врски, Министерство за земјоделие не добиваат средства, тогаш како ќе успева да ги реализираат сите тие предвидени проекти? Така е, имате право во однос на буџетот, на големината на буџетите, со основните буџети со кои што располагаат, во однос на средствата кои што можат да ги алуцираат за инвестиции во вакви крупни проекти. Меѓутоа, и во самиот буџет има ставки каде што државата е должна да ги алуцира ваквите средства токму во вакви проекти. А во Република Македонија, во моментот, најголемиот број од градоначалници се токму од ВМРО-ДПМН. Така да, истите ќе се должни да мораат да трансферираат одредени средства токму во овие општини, без разлика оти се носители, односно градоначалниците се од ВМРО-ДПМН, а секако, ова е предизвик и за наредниот период да дојде до промена на власта со тоа што нема да има разграничување и нема да има поделба на она дека токму одредени градоначалници од одредена политичка партија, доколку се со различна провиненција од централната власт, треба да бидат кратени и треба да бидат обструирани во изведба на вакви проекти. Ова беше и една од клучните теми кои што денешната власт, односно Социјалдемократскиот сојуз, ја пласираше во сите изминати 10 години предходно на владењето на ВМРО-ДПМН. И истата ветуваше огромни капитални проекти за регионот од кај што потекнуваме. Меѓутоа, сведоци сме дека во сите изминати 5 години немаат алуцирано еден капитален поголем проект во регионот во од кој што потекнуваме и немаат алуцирано, односно немаат инвестирано никакви големи проекти. Ова значи дека истите не се заинтересирани во инвестициските проекти и истите немаат капацитет да реализираат вакви проекти. Зошто ви кажав тоа? Бидејќи, уште еднаш потенцирам, само 44,8 е реализација на капиталните расходи до третиот квартал за 2021 година. Така. Времето не гази. 2022 рековте дека можни се и овие брзи предвремени парламентарни избори, но Ефтимов, со оглед дека сте во законодавната власт, каква ќе биде оваа 2022 година, имајќи во предвид дека имаме енергетска, пандемијата се уште не е тука, како криза, што може да очекуваме? 2022 година ќе биде тешка година. И од политички аспект, и од економски, и од здравствен, и од енергетски. Сето ова е сублимат на досегашното владење на актуелната власт. Ова година ќе биде тешка. Меѓутоа, имаме капацитети, како ВМРО да помене и како опозиција, да допринесеме за подобрување на ваквите состојби во првиот даден момент кога ќе дојдеме на власт, да се решат и да се надминат сите овие предизвици. Зошто? Бидејќи не можеме да очекуваме дека некој ќе ни ги реши овие проблеми, дека некој ќе ни го симне товарот од плеките кои што го носиме самите. Мораме сите да ги појачаме собствените капацитети во институциите и тоа што ви го потенцирав. Да имаме силни институции, а да немаме поедини мокници кои што ќе контролираат со институциите. Ова е клучот на успехот со кој што треба да пристапиме и да ги надминеме сите овие предизвици кои што не предизвици кои што ги очекуваме и не тангираат во наредниот период. Ќе биде тешка година, меѓутоа со брзи предвремени парламентарни избори имаме шанси да се промени дадената ситуација во која што се наоѓаме сега и да се надминат сите овие кризи кои што се сублимат на владењето на актуелното мнозинство на СДСМ и ДУИ.
Ефтимо, јас ти благодарам што бевте дел и прифативте поканата да бидете дел од емисијата Визави на програмата на канал ВИС. Се надевам дека ќе се видиме во следна прилика. Срекни празници со оглед дека истекува ова 2021 година. Ви благодарам на поканата. Се гледаме во нареден. Така. Поштовани гледачи, благодарно за вниманието со кое што не следевте во изминативе минути. Наши ваш гостин Дајанчо Ефтимов, пратеник од редовите на ВМРО ДПМНЕ. Секој добро.